Заменик министерот за финансии Димитар Ковачевски и Коста Костадинов, портпарол и пратеник од СДСМ, денеска во Штип презентираа дел од програмата за предвремените локални избори, како и законот за помош на граѓаните од четвртиот пакет антикризни мерки. Со Николов ќе продолжи напредокот и развојот на Штип, која ќе продолжи да биде одговорна, отворена општина што работи за граѓаните, кој има визија, кој има решителност да работи посветено за Штип и да продолжи Штип да се развива. Следува финансиска помош од 6000 денари за 283000 наши сограѓани, со што ќе ја зајакнеме нивната куповна моќ, но и ќе ги раздвижиме економијата со средства кои што ќе бидат влизгани во неа во износ од 27,6 милиони евра директно во стопанството. Во реализација на четвртиот пакет на антикризни мерки во вредност од 470 милиони евра,